Почитувани новинари, пред се ви благодарам на присуството и на одзивот на нашата покана за овој брифинг, кој што сакаме да го доближиме до граѓаните на Прилеп и на Република Македонија, преку вашите известувачки куќи и преку вашите медиуми. Јас овој брифинг ми е концепиран во едно известување и ако ми дозволите ќе ви го прочитам тоа со дозвола да си поставите после тоа одредени прашања кои што мислите дека нема доволно да ви бидат разјаснети од ова што ние како менеджмент на Теракота, јас и мојот партнер го составивме на некој начин. Почитувани граѓани на Прилеп и Република Македонија, сакаме да ви известиме дека менеджментот на нашата компанија Инжиниринг Теракота се одлучи на можеби најнепопуларниот метод на изразување на револтот од односот на одредени институции на системот, посебно на органите на локалната самоуправа на чело со Советот на град Прилеп. Имено, игнорантскиот однос кој што го трпи нашата компанија веќе подол период со неиздавање на одобрение за градба, за уредно изработена градежно-техничка документација од наша страна, злоупотребата на институцијата јавни набавки, која што исто така ја трпи нашата компанија веќе подолг временски период, кулминираше во текот на вчерашниот ден со повлекување на точките од дневен ред на вчерашната седница на Совет на Локална самоуправа од за нас неразбирливи и непознати причини. Точките од дневниот ред на вчерашната седница, со кои што требаше да им се стави крај на повеќе годишните проблеми кои се случуваат во одделението за просторно и урбанистичко планирање и покрај тоа што има одобрување од страна на сите релевантни комисии, биле повлечени без никакво образложение од страна на председавачот на Советот и тоа 5 минути пред почетокот на седницата на Советот. До овој момент немаме добиено соодветни објаснувања зошто е тоа направено и со оваа постапка директна штета и понатаму ќе има не само нашата компанија, туку и нашиот град. Од тие причини, нашата компанија, како обществено одговорна компанија, која постои 28 години, добиената покана од страна на градоначалникот на општина Прилеп да бидеме домаќини на градската слава Свети Никола во Прилеп, ја прифаќа како почит кон граѓаните на нашиот град, но револтот ќе го изразиме со тоа што представниците на Советот на општина Прилеп нема да бидат поканети на оваа традиционална манифестација. Се заблагодаруваме на честа која што ни е дадена и се надеваме дека ќе не идеме на разбирање на ваквата наша реакција. За граѓаните, повторуваме, остануваме отворени и за сите останати, но за нас би била иронија ако со луѓе кои што не добро си ја терат работата и насетуваме и некои тенденции, за жал, не сакаме да кршиме лепче на Свети Никола заедно. Толку е од нас. Како понатаму се? Што ќе преземете идните години? Ние сме во чош доведени одамна и идни чекори за да преземиме немаме намера да радикализираме или нешто да правиме, нити сме, ако добро не разберете, сме во ситуација да радикализираме некој чекор и да правиме. Најлудото нешто е слобода превоз во Скопје и сите багери и машини пред општина. Што е тоа што како градежна компанија ве кочи, односно недобивањето на тие дозволи за градење? Колка временски период вие очекувате и кои се кочниците конкретно? Ние очекуваме да се запазат законските регулативи кои што постојат и некои нормални.
Ако ви покажам, ова е основниот проект и тука можете слободно и да снимите. Тоа е та, да речам, овај колективна стамбена зграда или зградичка, сега искрен да видам, од некои 20 стамбени единици, која што, за која што идеен проект и основен проект е направен на почетокот на 2020 година. Ние завршуваме со 2022 година и се уште немаме добиено одобрение за градење. Претходно се жалевте дека за време на претходната локална самоуправа напрасти се бројат издадените дозволи за градење. После смената на локалната самоуправа нема помрднато ништо, кажете и вие сами. Освен ете таја фамозна ова каде што во Точи да се гради, да. А тоа е многу брзо и експресно решено од претходното раководство на одделението за просторно урбанистичко планирање. Ова нашево остана како проблематично и не само нашето. Сега да не именувам тука многу компании, појдете побарете изјава од Златна рака, од останати други инвеститори. Сега веќе има интерес за инвестирање и инвеститори надвор од Прилеп. Значи, не е само теракота во прашање. Така да, искрен да бидам, не можам да дадам одговор без да бидам сигурен дали тука има тенденција или нема. Тенденцијата и одредени работи, знаете кај се потврдува. Според вас, колку објекти чекаат во моментов да добија дозвола и колку се започени во? Јас сум убеден дека по наши некои сознанија, ние викаме се гледаме за нашата работа, али сепак контактираме со ЕСНАФ-от, сигурно се 4 до 5 така покапитални проекти кои што чекаат еве вака во разјаснување и до објаснување. Во пари што би значило тоа за општината, за градот? Многу. Многу. Да почне нормалниот развој на ова единствен начин. И најголемиот полнач на буџетот на општината, да знаете, оди преку одделението за урбанизам, популарно кажано, комуналите кои што ги плаќаат инвеститорите, стопанствениците. Во случај, станува збор за бизнис интереси. Што е интересот на граѓаните и како ова може да се намени? Интересот на граѓаните е во добивање на релевантна понуда на производ. Нашиот производ е стамбен простор. Не знаете вие колку во текот на овие 2 години, од кога ние, ако и вие, како новинари, секогаш се ве поканете на нашите годишни или на патрониот празник и на роден ден отвоено, тоа е 12.2. 3 светители. Свети три светители. Дали постои опасност од испуштање на работа? И таму, да завршам, и таму, секогаш правиме брифинг, пошто е почеток на година, кои се проектите ние кои што во текот на оваа година треба граѓаните да ги очекуваат од нас како еден производ. Јас викам, ние правиме производ. Во име на некоја си стамбена зграда за колективно становање. Или ако имаме нешто друго во предвид, че речиме правиме некоја типска населба исто за индивидуално становање. Во зависност од она што ние го имаме како план за реализација во определена година. Иако тоа 2 години го кажуваме дека ќе отпочнеме, ако со банките се договараме за проектни финансирања и правиме планови годишни, кои што сега годишните планови не идат, годишни планови се прават, сега во декември месец не се прават за година во јануар-февруар, од која ќе почне тековната година. Огромен притисок имаме и од банките, заради тоа што најавените проекти не сме ги отпочнале, резервирани пари во рамката имаме, знаете што значи тоа, многу добро, и трпиме, нашата компанија трпи премногу. Да не го споменувам аспектот, од 2020 до 2022 година,
и сега почнување во 2023 на тие проекти, колкава е разликата на цените во градежниот сектор? Тргнувајќи од најосновното, кое што ни е наш основен производ, готовиот бетон, арматурното железо, оние фази, да популярно кажани карабина фаза. Верувајте ме, само во карабина фаза, зголемувањата се меѓу 70 и 100%. Пластично, за да ви го прикажам сето тоа, ако 3500 денари беше 1 метар кубен готов бетон, сега е 5500 денари. Тоа не е само кај нас, него генерално е цена која што владее на пазарот. Па вие пресметајте што значи од 3500 до 5500. Зборувам за ставки кои што најмногу влегуваат во реализација на ваков вид на проекти. Да не зборувам за арматурно железо, да не зборувам за енергенсите како нафта, да не зборувам за електрична енергија, да не зборувам за она што значи наше производство во нашиот камелон кој што го имаме и така натаму. Ете е ненадоместливата штета, затоа во контакти со сите државни службеници, постојано тоа го кажувам, соочете се малце со проблемите на реалниот сектор. Вие живеете од реалниот сектор и вие треба да видите сервис, ама брз сервис, најбрз што може да постои. Зошто? Заради тоа што во реалниот сектор секој ден е пари. Ова не го измисли Коста Тошевски и Гордан Бошковски, тоа го измислиле многу поголеми експерти од нас, дека во било кој сектор на стопанското живеење, денот е пари, пресметан е во пари. Денот. А овде зборуваме за месеци и за години. Каде што ние не знаеме, може би третата светска војна е започната и ние нема да се почнеме со ова ако нешто се случи. Дефинитивно и ќе остане само мртво слово на хартија.